Гостин во вестите на 24 телевизија е Петар Атанасов, професор на УКИМ, поранешен заменик министер за образование. Добре дојдовте, професоре. Добро денедов. Главната дебата околу која се води практично, целото општество ја води, се разбира, е образованието, реформите, и ништо повеќе или помалку, туку историјата, она што е најчувствителната всушност во моментов точка на вријење, би рекла. И сега најавите за реформи се однесуваат на предметот историја и некаква интеграција во останатите општествени науки. Кој е вашиот став за овие реформи? Дали вие ги започнавте овие реформи пред некоја година? А во изминативе 3-4 години направи еден обид пред 3 години да се направи нешто. Генерално ги поддржувам промените, поддржувам било кој сериозен обид да се придвижат работите во образованието, затоа што во образованието одамна не чини и имаме еден од најслабите системи на образование. Во однос на она што е понудено, може да се кажат повеќе работи, може да се кажат и добри, има добри моменти, но има и слаби страни. И понудениот проект, но и процесот како се одвива од она што беше презентирано како концепција, па до еве две недели потоа што се случува во јавност. Има во таа понуда добри страни, каде што тој тим што се обидел, тимот на педагози што јас колку што видов дека е создаден за оваа намена, се обидувале да пратат одредени нивоа на компетенции, она што е познато и во науката, но и на рамниште на Европската Унија. Но исто така, може да се каже дека има неколку слабости и понудата и самиот проект. Например, гледаме дека се јавуваат отпори во јавноста, значи оваа понуда нема обшта јавна поддршка, особено нема поддршка од стручната фела. Нема ден, а да не излезе некој факултет, некоја група наставници, катедра, институт, да не се пожалили, да не каже дека не може да се излегува со една ваква сериозна програма без да се консултираат одредени експерти. Дали е неподготвена професорската заедница или е во прашање сепак што немаше некаква јавна, широка дебата во која ќе бидат инволвирани надлежните професорите пред се и експертите, се разбира? Има многу одговори на ова ваше прашање, но главниот одговор е дека ние немаме еден стабилен, заокружен, основен модел на образование кој произведува некаков квалитет и кој со текот на времето би го реформирале или би го менувале на подобро, за да произведе поголем квалитет. Во овој момент се прави една крупна интервенција, еден сериозен обид за голема промена на ставниот план и на ставните програми. Реакциите се однесуваат точно на ова. Мислам дека е обидот сериозен, делови од она што беше понудено треба да се поддржи, но мислам дека сето тоа се прави многу избрзано. Најголема слабост е секако она што се јави со предметот по историја и неговата интеграција или вклучување во други предмети. Ние сме во фаза како држава кога се уште се бориме за својот идентитет, кога нашата држава, нашето општество, нашиот идентитет допрва ја води таа битка што секоја нација мора да ја помине, дали денес, дали пред многу време. Значи, има различни нивоа на дебата, политичка, образовна, но и стручна. Во однос на самата концепција, она што беше понудена како концепција, имам замерки дека се работи само за професори од педагошките науки или за педагози, кои веројатно се оптоварени особено со начинот на настава, со она што се случува за време на часот, со програмите, може би и со учебниците. Ние долго време имавме еден модел кој се однесуваше на 2-3 основни нивоа, тоа се писменоста, тоа се природните науки и тоа се вредностите во општеството кои се пренесуваат на младите генерации. Денес од образованието се бара многу повеќе.
Јас на вистина не знам зошто тимот што ја даде, што го даде овој предлог, не се задржа на онаа концепција што веќе беше усвоена, а тоа е 3 плюс 3 плюс 3. Па да се заокружат првите 3 години од основното образование, па да знаеме потоа последниот циклус што ќе се работи вака, на овој начин. Во интервенција, само во прво и во шесто одделение, без поддршка на стручната фела, без различен квалитет или без учество на представници од различни науки. Не може да се направи еден ваков сериозен успех, како да кажам, на кратки стази или на брзина. Ќе мора да се поработи сериозно, ќе мора да се преиспитаат одредени решенија, но и да се поддржи она што е модерно. Добро, јас ви благодарам за овој разговор, професоре Атанасов. Молам.